Избрани зетот и невестата за актуелната Пјанечко-Малешевска свадба за 2012 година. Ивана Атанасовска од Делчево и Никола Митевски од село Стари Стевник се новите зети невеста кои ќе ја крунисаат својата љубов под превезот на старите свадбарски обичаи од Пјанечко-Малешевскиот крај. Горди што ќе ги носат народните носи и што ги носеле нивните баби и дедовци, новите младоженци велат дека за нив е чест што преку шестата поред Пјанечко-Малешевска свадба ќе ги презентираат обичаите и јадетите што ги имало на свадбите на нивните предци. Чест ми е што сме избрани како пар на шестата Пјанечко-Малешевска свадба. Горди сме за тоа. Многу ќе ни биде мило што ни избраа нас и задоволство ни е големо. Чест да се носи носијата што е носена предходно нашите предци, нашите баби и дедовци. Горд сум што сум избран за пар од Пјанечко-Малешевска свадба. Сум многу возбуден за тоа. Дали едве чекате да започне церемонијата? Да, едве чекам да започне церемонијата. Ова година имавме пријавено по конкурс кој беше објавен и траеше 30 дена, 5 брачни парови, меѓу кои среќата им припадна на брачниот пар од Стари Стевник, младоженицот и невестата од Делчево, тоа се Никола и Ивана. Мислам дека предност во одлучувањето беше социјалниот аспект на брачниот пар и мислам дека направивме правилна одлука. Селото Стари Стевник ќе биде центарот на главното случување каде најверојатно ќе се одржи венчавањето на младите во старата селска црква. И оваа година организатор на Пјанечко-Малешевската свадба е културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево. Главен покровител е Општина Делчево, а партнери Општините Пехчево и Берово, кои минатите години беа вклучени во организацијски одел на оваа културна манифестација со функција за туристичка понуда на регионот, која прераснува во бренд на Источна Македонија. Проектот кој е поддржан од Министерството за култура има за цел да ги сочува богатите свадбарски традиции од Пјанечко-Малешевскиот крај. Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево е организатор на 6-та Пјанечко-Малешевска свадба и 36-тиот меѓународен музички и фолклорен фестивал Делчево 2012. Како организатор, главен поддржувач е Општината Делчево, а партнери се Општините од регионот Пехчево и Берово и невладините организации од регионот. Оваа година свадбата ќе се имплементира од 25 август до 2 септември, а главната церемонија на свадбата ќе биде на 1 септември со големо дефиле по улиците на Делчево. И свадбарскиот ручек ќе биде во село Стари Стевник, каде ќе се одвиваат и главните адети на свадбата. И оваа година дефилето на манифестацијата ќе биде збогатено со голем број на културно-уметнички друштва од повеќе држави.